Движењето Знам за наша Македонија заедно со граѓаните планира да ја креира иднината на општина Куманово. На два пункта во градот, на плоштадот и кај Зелениот пазар, кумановци денеска имаа можност да ги достават своите предлози и идеи преку анкетни прашалници за креирање на програмата на Движењето Знам за општина Куманово во пресрет на локалните избори. Претседателот на Општинската организација на Знам Даниел Стојчевски и Ивана Ѓоргиевска, член на Извршниот одбор на партијата, поразговараа со граѓаните за проблемите со кои се соочуваат, но и за подобрување на животот во градот. По повод третата фаза од теренските активности, заедно со граѓаните го креираме локалниот развој на Движењето Знам за наша Македонија, пресконференција на градскиот плоштад одржа Ивана Ѓоргиевска. Целта на оваа теренска активност е да ги поттикнеме нашите сограѓани заедно активно да учествуваме во креирање на идната програма на Знам пред престојните локални избори. Како партија која произлезе од граѓанското движење, цело време останавме во директна комуникација со нашите сограѓани, ги знаеме добро нивните проблеми и нивните потреби и неуморно работевме за подобрување на животните услови. Целта на оваа активност на Движење Знам е да се добие идеја и предлог плюс кои се секогаш добредојдени. Од моето искуство како претседателка на Совет и голем број на остварени средби и посети, знам дека кумановци имаат иновативни замисли и идеи, но и ако идејата потекнува директно од нив, самите активно ќе учествуваат во нивната реализација. Ве повикувам сите, од родители на малолетни деца, од средношколци, од студенти, возрасни граѓани, пензионери и здруженија, повторно да ги истакнеме проблемите, но и идеите како да се решат. Отворивме пунктови кои ќе бидат активни идните недели, каде што се пополнуваат анкетни прашалници од страна на нашите сограѓани со цел идеите да останат запишани, а потоа од наша страна добро разгледани и доколку се во ингеренции на општина Куманово да се стават во програма на Знам за престојните локални избори. Пунктови со наши сопартици денеска се поставени од 10 до 12 овдека на градскиот плоштад и на Зелениот пазар до молот. За утре планираме да се постават пунктови на градскиот кеј и во Соколанскиот парк. За идни наши активности дополнително ќе ве информираме. Поради летните горештини, верувам дека голем број на граѓани нема да имат можност да ги дадат своите идеи, затоа ги повикувам и ги поттикнувам да испратат порака на официјална Facebook страница Движење Знам за наша Македонија ООО Куманово или како и досега со пораки до актуелни функционери и советници од партијата Знам. Наша цел е да направиме програма која ќе ги опфаќа сите делови од општината, сите категории на граѓани и која ќе придонесе за економскиот и локалниот развој.